Во Делчево над 70% од населението има бугарски пасоши, но се зголемува и бројот на лицата со бугарски пасоши во Пехчево и Берово, но и Виница, Кочан и Штип. Сепак најмногу бугарски пасоши се издадени на Струмичани и Охридјани. Делчевецот Делчо Гошев, кој веќе 15 години посредува за вадење бугарски пасоши, вели дека интерес за бугарски пасоши од секогаш имало. Претежно зима од економски причини, но јас имам луѓе, образовани, има политичари, има и лекари, това са луѓе, кои си држат на позицијата, на работата, тука са си во државата стојат, но са свесни дека не е мала работа да користиш благодети уште на една држава. Од 60 до 90 000 македонски граѓани, според Гошев, добиле или се во процедура да добијат бугарски пасоши. Самата процедура за вадење пасоши е 15 месеци и постапката чини околу 400 евра. Се реално, регуларно, исправно. Значи, сите што трајат повеќе пари од таа сума, това са некои кои многу пари требат и нереално и некоректно премовијето. Дека бугарскиот пасош им ги отвора вратите за добра печалба во Европа, потврдува и делчевецот Тони Стојменовски, кој годишно оди на работа во западноевропските земји со бугарски пасош. Таму, ако работи на земјоделие, зема од 60 до 70 евра дневно. На градежништво, дневницата му е 120 до 130 евра. За мене лично бугарскиот пасош значи борба за обстанок, за екзистенција. Значи, не е ни предаство, не е ни ништо, сите луѓе го вадат и многу имаат поднесено, а мислам дека и другите ќе поднесат и што не се поднели, затоа што бугарскиот пасош е спас моментално да преживееш во Македонија. Значи, како бидна, што бидна работата, ние ја тука заглавихме во нашата држава. Официјална бројка, колку македонци имаат бугарски пасош, нема, а се шпекулира дека само лани се издадени 20 000 бугарски пасоши на македонци. Инаку приказната со бугарските пасоши почна пред десетина години, кога земјава се уште немаше визна либерализација, а потоа економскиот момент ги натера македонците да го докажуваат бугарското потекло за да стигнат до бугарски пасош.